さ、まあまあまあ行く。Битолчанецот од кој ги освои срцата на обожавателите на Идол, Виктор Апостоловски, вели дека музиката е засакал од мали нозе. Истата е негова секојдневна инспирација и креативна енергија, која ја става на смевката на неговото лице. А дали знаете дека Викторот неодамна е и професор? Битол има една од, да речам, најчудните публики што постојат во Македонија. Никогаш не можеш да бидеш сигурен каква реакција ќе добиеш назад. Така да, секогаш настапање пред твојата публика во Битол е ново искуство. Секогаш има нова трема, нови впечатоци и така. Така, веројатно затоа што битолската публика е пред се она која што е добро музички поткована и нели има долга уметничка историја. Виктор, од кога ти се јавиете, ќе почнем ли со тие стандардни прашања, значи љубовта кон музиката? Па, од секогаш сум ја имал. Мислам, љубовта кон музиката ја има секој човек, само кај некој е поизразена ради талентот, кај некој е онака останува на некој ниво, да речам, само на слушање или на конзумирање. Се определив за неа уште од основно, да речам, така да нон-стоп сум со неа. Кога сметеш дека професионалното образование е доста битно за еден музичар да е во целосна смисла, значи во целосно значење на зборот музичар? Па, образованието, ако некој сака да биде музичар, знам, во права смисла на зборот, образованието е клуч. Ако сака да биде само пејач или музиката да му е хоби, дури нема потреба од музичко образование, заради тоа што сето тоа што му треба е талент и некој само да го насочи. Во последно време сега, не знам колку нашите гледачи знаат или не знаат, дефинитивно сега ќе дознаат, значи работиш и како професор во музичкото училиште Тоника, доколку јас не се лажам, значи каков е Виктор како професор? Па види, малце и мене ми беше чудно на почеток, заради тоа што човекот што секојаш касни и е така, што се вика распеан, несериозен на некој начин, сега е професор. Меѓутоа, не е така кога сум професор. Не сум некој строг тип, да речам, секогаш часовите што ги држам се доста опуштени, заради тоа што само што излегов што се вика од школување, знам децата што сакат, а што не. Знам мене што ми сметало како ученик. Да, и така да не сум од тие типови што сакат фрустрации да си ги лечат на други луѓе. Работиме ли на некоја нова песна моментално, нели ја промовираше PMS, доста интересен наслов, на која си комплетен автор, нели работиме ли на нешто друго? Да, дефинитивно. Имам неколку демо снимки од кои една е готова и тој уште еден повод што сум тука во Битола, треба да снимам спот. Така да се надевам за некој недела две ќе правам промоција на новата песна и спот. Иначе планирам до нова година да извадам минимум уште една песна после оваа. Така да малце сакам да ја убрзам таа работа. До пред некое време зависев од други луѓе, зависев од други работи, не можев сам да си ги водам работите. Сега да, имам повеќе искуство и работам сам, што не е лесно, ама барем знам што сакам јас да си направам и знам кога сакам да го направам, така да. Споредувале се многу познати музички звезди, меѓутоа ние нема да те споредуваме затоа што секој вокал е единствен и сека личност е сама или за себе. Имаш ли некој така да кажеме идол од наша сцена и од светска или некој кој мислиш дека има посебен машки вокал? Па види, идол од нашата сцена сите имавме еден, да речам, беше Тоше идол на сите. Освен него немам некој така што би издвоил. Ме разбираш, заради тоа што еве
фактички јас сум сега во истата таа гранка со истите тие луѓе се дружам и не можам да гледам некој од нив како идол. А во светот имам многу луѓе што ги почитувам, сите. Мислам, сите што успеале заслужуваат некаков почит, баш заради тоа имавме на расправа пред некој ден. Овој чинел, овој не чинел, нема врска. Мислам, чим си успеал на светско ниво, имаш милиони луѓе, полниш милиони во светот, значи вредиш нешто. Таму не, ние навикнати сме тука на дедо ми и сестра ти, внук, прими го, наше дете. Во светот нема таква работа, или те бива, или не те бива, така да почит консидер. И уште едно прашање, Виктор, колку го сакаш и колку го практикуваш, нели традиционалното денско кафе на широк сукак? Е, тука видиш, малце ме фатите, јас кафе не пијам. Значи, ми се чудат во Скопје, вика, ти не си битолчанец, че не пиеш кафе, ама стварно, моите има една тактика, кога бев мал, не ми забранува ништо. Се ми даваја да пробам, ама за време на десерт. А јас благо обожавам, се ако и ти дај некој кафе насред, горко кафе насред десерт, како дете уште го ке жешко, кога имаш три дена изгорен јазик, нема да пробаш иште еднаш. Да, и така исто и со алкохолот, со цигарите не морале, заради тоа што имам роднини што викат старите што пушат ко турци, така да од дете ги мразам, така да немам ни еден порок. Дури во слободно време, Виктор компонира во неговото мини студио, во неговиот дом. Во моментов се монтира најновиот спот на Виктор, кој ние го очекуваме наскоро.